se vodi i bitka među toga što je považno, da li javniot interes ili zaštitata na privatnosti. Ima poveće rezoluciji na parlamentarno sobranje na Sovjetot na Europa, vo koji što sepak je naznačeno se dava prednost na odredena prednost na javniot interes, особено кога станува за личност со од јавно значење. Значи кога станува збор за јавна личност, тогаш новинарите можат и малку да претераат во својот однос. Така да мислам дека и во овој случај фотографијата, иако е од приватна забава, преовладувал јавниот интерес и затоа и таа е објавена.